Во рамките на Битвест во античкиот локалитет Хераклеја се одржа концертот Сидо Хитс, на кој беа изведени 16 најпознати Сидо хитови, на овој пат со нови аранжмани. Во првите 20 композиции што беа, со гласање на публиката, на граѓаните од цела Република Македонија, со некои песнички со нови аранжмани, некои со старите, и се надевам дека децата ќе се исполнат своите обврски, ние исто, и мислам дека добро ќе биде. Сите овие хитови, од генерации, од постари, од помлади, веќе и денес се хитови, да речеме, ево и групи некои поголеми, повозрастни групи, рок групи, поп групи, ги имат веќе испеани како Боби Баш, Мегали, Наташа, Трето Три и многу други. И се надевам дека и малите ќе ги прифатат и ги имат прифатено некои овие песнички, што ќе останат секогаш во аналите на македонската детска песна. А Сидо беше 17 пат одржан. Ова е веќе ревијален дел од фестивалот, значи, што беа најдобрите композиции до сега, од 91 до 2013 композиција. Присутните уживаа во песните Наташа од Трето Три, Боби, Баш ми е гајле, Визба, Стара гитара и многу други.